Добро вечер, 24 анализа, добро дојдовте. Слуга на тој доаѓа ќе биде заменет со тој заминува. Ваква порака до вчерашните коалициски партнери во владата му порача на Али Ахмети. Како Африм Гаши ќе урне владата на до вчерашните коалициски партнери со кои што ги делеше фотилите на Илинденска број 2? Што се крие зад ручекот меѓу лидерот на Алтернатива и поранишниот премиер Зоран Заев? Дали се заговараше пуч против владата на Димитар Ковачевски? Алтернатива со предлог уставен амандман, колку ќе биде клучен за пратениците да гласаат за уставните измени. Што се случи со владењето на Африм Гаши во владата? Го избркаа ли или пак тој ја напушти? Ова се само дел од прашањата за кои што вечерва ќе бараме одговори, секако ќе зборуваме на повеќе теми. Јас сум Душица Мрѓа, а вечерва во 24 анализа интервју со Африм Гаши, претседател на Алтернатива. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, фала на поканата. Ви благодарам што прифативте поканата и што ова останавте на збор, дека ова е прво интервју за медиум на македонски јазик откако ја напуштивте владата. Се обидувам да останеме до зборот. Мислам дека е многу битно во животот да останете чесен, без разлика во која професија сте, и кога ќе дадете збор, да го држите зборот. Во македонската политика тоа многу често е научна фантастика, ама ќе зборуваме за се поред. Кога го правев концептот на интервјуто, ми беше сосема поинаков, меѓутоа она што денеска се случи е вашата пресконференција, односно во која што повторно го промовиравте амандманот со кој што барате тој да стане уставен и она што би било прераскажување, поентата да биде таа, да не застаруваат делата на висока корупција направени од избрани и именувани лица. Господин Гаши, истиот амандман го промовиравте и како власт, да. А тогаш не ве послуша Ковачевски како партнер. Зошто сега како опозиционер би ве послуша? Па, видите, во политика не е битно позицијски каде сте поставени, дали позиција, опозиција или власт. Битно е за што се залагате, какви, за какви вредности се борите и што вие предлагате како политичка партија, како програма кон граѓаните. Јас политиката повеќе ја сваќам како перформанс кон гласачите и кон народот, отколку во некоја некој двобој или битка помеѓу актерите. Затоа не е битно дали некој прифатил или не прифатил во одредено време кога сме биле во влада или не. Битно е ние како партија да се залагаме, а ние сме убедени и уверени дека ни треба нешто големо во нашиот политички систем да ја спречиме корупцијата. Значи, се е врзано. Врзани садови сме сите и како професии, и како институции. И како политиката, како еден од најклучните фактори во државата за подигнување на свеста, подигнување на процесите, развојот на државата и така натаму, по сите истражувања, а и ние како граѓани сите знаеме дека корупцијата е еден од најголемите проблеми, особено политичката корупција. Еве меѓународниот фактор потврди со последниот извештај на State Department. Да, токму тоа. И затоа ние сме многу среќни што сме удриле во целта, значи сме погодиле целта во тоа што ние се залагаме како би се решиле, како би почнале да се решат проблемите. Многу е битно да ја спречиме политичката корупција, да имаме политичари кои ќе дојдат на власт, кога имаат важна функција, да знаат дека ако се огрешат, кога било, тие ќе треба да одговарат, а не да се затскриваат за политичките партии, за застарување на делата. И затоа мислиме дека тоа е една од нашите лајк мотиви во наредниот период. Ке се бориме до крај за тој амандман уставен и се надевам дека граѓаните и сите обшествени фактори ќе сватат дека ова што го правиме е за доброто на сите. Евака, неколку поточки. Најпрво, кога бевте власт, кога го промовиравте амандманот, кажавте дека би требало, очекувате консензус и поддршка од сите,
чинители во државата, вклучително и од коалицијските партнери, но дека тоа нема да биде услов во за вашите гласови за промена на уставот во однос на стартот на преговорите и вметнување на бугарите. Потоа мислам дека во последното интервју кое што го дадовте или првото како опозиционер, кажавте дека да, тоа ќе биде услов. Сега на што сме? Дали доколку не биде прифатен вашиот амандман, вашите тројца пратеници, односно вие и уште двајца, ќе кренат рака за уставните измени? Видете, понекогаш ги ставаме во корелација за да се свати важноста на процесот за кој ние се бориме. Со тоа што ние го врзуваме овој услов за гласање на уставните промени, само покажуваме колку е битно за нас ние да се бориме до крај овој уставен амандман да биде прифатен од сите страни. Не знам кој ќе биде епилогот, на крај ќе седнеме, ќе се договараме. Алтернатива во никој случај нема да биде пречка за европските интеграции. Напротив, ние сме тие кои уствари ја овозможивме интеграцијата со започнување на преговорите. И ова мора да се забележи. И сакам сите граѓани да го знаат тоа дека без влегување на алтернатива во 2021 година немаше да има отварање на преговорите и никој не знае по кој пат ќе тргнеше Македонија во тоа време. Затоа сум многу горд за таа одлука што сме ја донели и алтернатива сите граѓани треба да ја сфатат како политичка партија која ќе направи се да државата да се интегрира во Европската Унија. Но мора да отвориме друго поглавје. Мора да се бориме ние внатре за да се постигнат тие европски вредности. Затоа што мислам дека и граѓаните треба да сфатат дека со влегувањето во Европската Унија нема да ни се решат сите проблеми и тој ден нема да тече мед и млеко во оваа држава. Затоа ние мора да сфатиме дека нашите домашни задачи треба да ги решиме самите. Европските вредности, владење на право, борба против корупција, се работи кои ние треба да ги завршиме. Со ЕУ или без ЕУ? И затоа не можеме, кршејќи договори, кршејќи ги секакви принципи и правила, да тежнееме и да се повикуваме дека ние сме партијата која сака да ја внесе државата во Европската Унија. Да сублимирам. Дали доколку нема договор за овој амандман да стане дел од уставот, ке гласате за уставните измени за бугарите да влезат во него? Значи, кратко и јасно, да или не? Епа не се работите кратки и јасни. Или ке се пазарите? И не се работите во политика така за во квискотека за да и не. Ке мора да се бориме за тој процес до крај и на крај ке видиме каков ке биде одговорот на другите политички партии. Ако имаме разбирање, ако имаме слух за нашето барање, и ние ќе бидеме конструктивни. Ако некој мисли дека алтернатива не е битна во државата, тогаш сигурно нема да им требате и нашите гласови за уставните промени. Ќе видиме како ќе се однесуваат. Бачевски, додека се уште бевте, мислам, дека дел од власта, имаше на неколку пати, тогаш беше актуелно онаа формулацијата околу албанскиот јазик, дали ќе се најде или нема да се најде, имаше една изјава дека во моментов дека и препораките на меѓународниот фактор се такви, фокусот да биде само тоа што е европска уврска за да се отвори првиот кластер, па што би рекол народот потоа, потоа ќе се разговара за се и се што. Да дојдеме до тоа време, јас ви пак ќе ви кажам, алтернатива нема да биде пречка за отварање на уставните измени. Значи ќе се задоволите со некоја еветување и да следниот пат кога ќе се отвара уставот нешто? Не. Ќе се бориме до крај за и уставниот амандман да биде дел од уставот, нашиот уставен амандман, и ќе отвориме преговори со сите политички партии, ќе сакаме да ги убедуваме. Ако има слух и конструктивност од сите други политички партии... Што значи партии, конструктивност и слух? Има или нема? Го ставаат во уставот, да, или не го ставаат? Да. Ако видиме дека повеќето политички партии се за тоа, мислам дека нема да биде никаква пречка. Никој од ЕУ нема да ни каже дека се против овој уставен амандман. Јас сум имал разговори со сите значајни странски... Имате подршка за ова? Да, имаме подршка. Сите
го прифатија како многу добар чекор и затоа ние ќе го тераме ова до крај, додека можеби. Денеска во Македонија е министерката за надворешни работи на Германија, Аналина Бербок, која што посочи покрај другите работи, дека во вакви моменти кога се прави промена на уставот, а процесот многу различен и со многу разлики меѓу демократиите и автократиите или диктатурите, каде што се менува само со подпис на еден човек, но во демократијата тоа мора многу напорно и за секој глас да се борите. И секој глас значи да се има двотретинско мнозинство, мора да се седи на иста маса со опозицијата. Во моменти на менување на уставот, да не биде на прво место партиската книжка или изборите, туку прашањето зошто всушност се прават уставните. Токму така. Истото би го кажал ја. Да, да. Само немате средба, предпоставувам, со министерката за надворешни работи на Германија. Не, нема. Да, меѓутоа таа вели, се да се устои настрана, освен Европската иднина. Јас така ја читам пораката. Да, јас тоа го кажам пред малку, кај вас, сега. Ама Европската иднина во моментов значи аманманите кои што Македонија ги превзема, и ги борбата, превзема како врст. Треба да сватите нешто. И борбата против политичка корупција. Во првиот кластер кој ќе го отвориме, таму ќе биде. И затоа е, ние не се бориме за нешто трето, за нешто што не е европско. Ова е комплементарно едно со друго. И затоа мислиме дека треба да се прифатат другите политички. Каква јавна дебата ќе отворите во однос во рамките на таа работна група што ја заговара Министерството за правда? Прво, дали таму ќе учествувате или дали сте добиле покана? Зашто? Министерството за правда најавува работна група каде што партиите парламентарни и пошироката општествена јавност ќе може да предложи свои експерти во однос на уставните амандмани. Прво, дали сте добиле покана и дали ќе учествувате во таков формат? Не сме добиле покана. Штом ќе ја добиеме поканата, ќе видиме каков е форматот, кој е повикан, зашто сме повикани и потоа ќе одлучиме дали ќе настапиме или не. Значи, оваа јавна дебата што вие најавувате независно од таа дебата, вие би ја водите, да, предпоставувам. Да. Што значи тоа? Каква дебата? Ке се среќавате со лидерите на партиите? Да. Ке... Идејата е да се сретнеме со сите политички фактори и неполитички фактори во државата, експертска јавност, академска јавност. Јас сум имал и досега неколку средби со експерти правни. Ај, бога ви со политичари кои што многу интересни беа за јавноста, ама ќе ги зборувам. Да, нормално, па јас, мене ми е работа да се среќавам со политичари, со кого би се среќавал друго? Па вајда со граѓаните, бидејќи поддршката од терен од граѓаните ја добива. Па нормално е со граѓаните дека се среќаваме 99% од времето и друг дел од работата како лидер на политичка партија е да се среќавам со моите колеги и политичари. Добивте ли подршка од коалицијските партнери во владата за овој амандман? Као, не велам дека подршка да ќе ги ставиме сега уставните, меѓутоа позитивен сигнал, ајде, така да го наречам. Да, во моментот кога прв пат излеговме во јавност, немавме некоја директна средба во која би разговарале само за оваа тема, но на почетокот сигналите беа позитивни. И од власта, и од опозицијата, нешто што мислам дека не можат политичарите да го кажат јавно дека се против, ама ќе треба на дело да го кажат дека се за или против. Тоа ќе биде многу битно и за нас, и за сите граѓани. Која политичка партија сега се залага за борба против таа политичка корупција? Мислам дека е многу битно. Доколку не биде дел од предлозите на владата за уставни измени во собранието, дали ќе го поднесете како ваш предлог, независно? Да. Да, ние ќе одиме до крај. И без да имате сите подлежка механизми ќе ги употребиме. Прво, јас би сакал тоа да е консенсуално, сме го кажале тоа, и затоа отвараме дебата. На крај, јас не би сакал тоа да биде амандман, уставен амандман кој го предлага Алтернатива. Јас би сакал кога ќе го предложиме уставниот амандман на таа листа да има пратеници од сите политички партии. Тоа би ме израдувало најмногу и никогаш не би кажале дека тоа е иницијатива на Алтернатива. Битно е да направиме нешто за граѓаните, да ја спречиме политичката корупција. Ама вие велите амандман за корупција, дуи и останатите партии, и БИСА, и сите велат амандман за, и вие го прифаќате, тој за таа формулација. Фамозно 20% да се смени е така натаму во преговарачката рамка стои вметнување на бугарите со отварање на првиот кластер и тоа е тоа. Тоа е тоа. Секој ќе се бори за своите заложби. Како што вака, ако останете само на борба, секој ќе си... Очигледно сме далеко од двотретинско мнозинство во собранијето.
Е, па... Дори за оние гласове кои што власта ги тврдеше дека се сигурни, како тие вашите, како на БИСА гласовете. Да, власта за многу работи тврдеше дека има гласови, ама не испаѓа дека е така. Ке видиме. Добро го зголеми мнозинството за плюс 1. Плюс 1, да, да. Тоа е најголемото постигнување во државата кон процесот на внесување на државата во ЕУ. И тоа за граѓаните, гледам, сите се посрекни, више никој не ја напуша државата. Така да, ова зголемување од еден пратеник, мислам дека ќе биде историско постигнување на нашата држава. Иронизирам малку, се извинувам. Не, што... зборуваме за тој специфичен период на преговори помеѓу вашето излегување или бркањето, како што било. Да звучам така, но навистина мислам дека тој процес беше тотално фијаско за сите во државата, особено за власта, особено за СДСМ, кој влегува во тој процес да се алиментира, да се помогне на ДУИ да се спаси една политичка кариера. Жално е, целава држава да се занимава 6 месеци само со закрепнување на проблемите во ДУИ. И мислам дека не е добро тоа за државата, не за ДУИ, за никој една партија не треба сите граѓани, целава држава да сега да се бавиме ние сите со внатрешните проблеми што ги има алтернатива. Мислам дека не се согласувате со истиот став на Огнената група дека целиот тој маневар се направи за се спаси па јасно е, видите, политичката кариера на Артен група. Ако не ви е понекогаш јасно на почетокот на некоја иницијатива зошто е целта нешто да се направи, најлесно ќе ви биде да утврдите што се постигнало со тоа. Што се постигнало со тој процес? Значи, сигурно не биле целта да се зголеми за еден пратеник мнозинството. Целта било да се тргне Огнената група, да се зема алијанса во владата за да се спаси, да се амортизираат огнените како внатрешен проблем на ДУИ. Тоа е фактот е тој. Сега може да интерпретираме како сакаме. Сите граѓани, мислам, не треба да ги вреѓаме интелектуално. Барем гледаме сите што се случува. Тоа е фактот. Ако го слушате објаснувањето на власта и на премиерот Ковачевски, особено на првиот вице-премиер, кој што зборува многу често на оваа тема, велат се потенцира онаа придавка, освен зголемување, тие натаму велат зголемување на мнозинството, иако е тоа плюс 1, и стабилизирање на мнозинството. Дека со алијанса, со 8-те партијници на алијанса, е многу постабилно мнозинството во собранието, дека има кворум, нешто што вие многу често не сте го правеле, сте се пазареле, не сте доаѓале на седници и така натаму. Односно, вие и вашите партијници. Но тоа не е точно воопшто. Значи, тотално... Сте уценувале и така натаму. Не, тоа не е ни најмалку вистина. Добро, факт е дека многу често власта немаше кворум во собранието. Па и пак е многу често. Па многу пак е нема, значи 64-65 е многу тесно мнозинство. Истото ќе се случува и во иднина, ќе видите, затоа што имате таму лидери на политички партии, имате 2-3 делегации да ви одат надвор од државата, ќе немате кворум. И тоа е нормално. Алтернатива никогаш не е уценувала. Ма господин Гаши, ја еве не помнам кога последен пат сум ве видела во собрание. Јас сум собраниски известувач 20 години. Па моето седиште под вашите седишта. Не ме гледате, таму сум бил. Па например, не ве видов кога вашите министри ги разрешуваше Ковачевски. Па ја оставивте пратеничката Савие Шаини да ги брани. Нормално е во таков циркус, не би сакал ја да. Не ви е вака сега малку срам што за министрите за кои што велевте дека се заблагодаривте за нивната работа, дека се и биле совршени и така натаму, не се појавивте еден збор да кажете кога вашиот партнер ги разрешуваше? Погрешно ја сваќате работава. Прво, логично е лидерот да ги брани, кој да ги брани? Никогаш не сум рекол дека се совршени. А второ сум кажал дека сум многу задоволен. И дека сте многу горд. Дека да, не се совршени, бидејќи вие сте само, ве парафразирам, сте само луѓе и сите прават грешки, меѓутоа дека вие сте многу горд на работата на вашите министри. Така.
Ние како политичка партија одлучуваме како ќе настапиме во однос на одредени политички моменти. Одлучивме дека е најдобро и нашите министри да не одат, затоа што може и они да одат и да се одбранат. Ние одлучивме со еден говор, по еден говор на 20-та пратеници, да го искажеме нашето мислење како политичка партија во однос на добро, тој процес. Добро, не чувствувате потреба да ги браните пред цела македонска јавност, да кажете вашата приказна, затоа што друго е сега пратеничката која ги брани, друго е лидерот што, што седел со Ковачевски во, да, во влада. Ако, јас не верувам дека имало некогаш политички лидер на политичка партија која кој ги брани толку многу своите функционери. Така да, мислам дека тоа е документирано, тоа е јасно. Но Ковачевски таму беше кажа зашто ги разреши. Јас не мислам дека собранието е единствено место каде треба да се одбрана тие. Еве, денес ги бранам. Ке ги бранам и во Идмина. Да, тоа е домот на граѓаните. Најпредставителното место. Не се сложувам дека е така. Значи, порано кога немало различни места на пристап до и комуникација со граѓаните, да, таа говорница било единствено прозорче низ кое се комуницирало со граѓаните, но сега имаме многу медиуми, благодарение на вас и на вашиот медиум и на вас како новинар, имаме можност, еве, и после еден месец, два, три година, две години, секогаш кога настапувам, јас го искажувам моето задоволство и гордоста во однос на тоа што сум предложил, кои биле нашите представници во власта, како сме го ја одработиле таа година додека сме биле на влада, во влада, и мислам дека само позитивни работи можам да кажам за повеќето или најмногу од функционерите на Алтернатива. Господине Најгачи, што се случи? Ви избрекаа од влада или сами се сликовте? Или ве принудија да мора да се излезате? Па јас мислам дека кога се влегува во некој процес, многу е битно која е целта. Целта им беше да се спаси ДУИ или проблемите внатре таму. А единствен начин да се спаси ДУИ требаше да се внесе алијанса. А да се внесе алијанса не можеше да останеме и ние и они. И затоа... Имаше такви обиди да останете и вие, не, и тие? Немаше никакви обиди. Мислам, според тоа, имаше, што го тврди. Имаше театар и нечесни игри и неискрени, ама математиките зборуваат за тоа дека немаше алијанса да влезе во влада со два министри. Значи, добро, колку е математички логично партијата која што внесува 8 пратеници да има два министри, а партијата која што има тројца пратеници да има тројца министри? Да. А која е логиката партијата која има 44 или 46 пратеници да има 5-6 министри, и партијата која има 15 пратеници, сега има 12 пратеници, да има 6 министри? Која е логиката? Уште огрените, уште гласа за добар дел на закони на владата. Не се излезени, тие велат уште се дуи. Не, не. Така да не зборувам. Ги чекаме да видиме епилог таму што јас зборувам за како они се... Дуи 115, има 5 вклучително и вице-премиерот. Групи. Е, па која е логиката тогаш? Значи, не зборуваме за таква логика во политиката, таквите бројки не се аргумент. Да се вратиме 2021, кога ќе требаше да падне владата, кога остане државата и собранието 60. На 60, е тогаш да имате 1, 2, 4 пратеници, ви вредат колку 40. И вие тогаш го искористивте моментот, се испазаревте како што се испазаревте? Не го искористивме моментот, нити се пазаревме, туку се договоривме да додадеме нешто што е многу битно, да спасиме европска интеграција на државата. Тоа пред две недели пред тоа рушевте истата таа влада. Токму така, да. И кога не успеа да се сруши таа влада, во собрание остана работите така, лимбо 60-60. Ама сега е поинаква ситуација, реалност. Па зошто го враќате со моментот? Зошто кога ние сме влегле во влада, сме... А што? Проблем што сме се договориле добро? Тоа е проблем. Не, очигледно Ковачевски ги репреговара. Е, па тоа е кршење на договор. И затоа не се останува во таква влада и не се работи со такви луѓе.
Значи кога кршите договор, не може секој месец вие. Но кажавте ова на која част? Па да. И што ви одговори на тоа? Дека бројките се тие, предпоставувам. Да, да, мислам, не е битно што они кажа, они беше многу јасно на кој пат они тргнале и јас ги сфаќам дека на нив им беше битно да го зачуваат ДУИ како партнери, да ја спасат ДУИ. Ве избрка или ве принудија да излезате или сами решивте да излезате? Бидејќи вие кога имавте одлука да излезате, више предлог за разрешување на вашите министри беше во собрание доста. Токму така, да. Значи ние бевме принудени да излеземе. Но одлуката ние на крај ја донесовме во нашиот орган, они за жал и што е срамно и несериозно, нема трпение ниту еден ден да не почека да ја донесеме одлуката. Што е многу срамно. Дали малку и вие игравте на нирби, одовлекувавте, калкулиравте, вечека, па вие не може фајде на скај утре во 15, во 12 часот и така натаму, и тоа траеше и траеше. Не е точно, воопшто. Значи, ние предлогот за останување, новиот предлог, значи кршењето на договор, сме го добили во среда, се договоривте... Добивте и нова понуда? Да, сега ќе ви кажам како тешеше тоа. Кој што вие карактеризиравте како сектор, барам дел од вашите здравници. Првиот состанок беше во среда, се договоривме да тоа да се допомине прво во СДСМ во Алијанса, затоа што јас мислев дека треба да видиме дали ќе помине тоа во СДСМ. Јас чисто, верувајќи во некои, не знам, принципи кои навистина гледам дека ми се погрешни, ја очекував дека во таа партија ќе има луѓе кои ќе кренат гласа и ќе кажат дека ова што го правиме ние е нечесно, дека ќе не казнат нас граѓаните, нешто ја бркаме алтернатива туку, што сме несериозни, што сме нечесни, што сме неправедни. Но мислам дека таму гласот изгледа стишан, не знам што се случува. Имам сознание дека неколку луѓе зборувале околу тоа и се радувам дека ако е така. Откако помина тоа во четврток во СДСМ и во Алијанса, ние во петок са Бајле добивме нова понуда, што беше, мислам, истата, само по навредувачки што... Плюс едно директорско или две места. Да, и бевме принудени од премиерот, значи, да држиме состанок онлайн на Централниот одбор тој ден. Единствено што можевме да закажеме вонредна седница, што е за два дена, и ја закажавме таа седница, и така беше. Значи, не се работи за одолговлекување, ја донесовме одлуката најбрзо што можевме, но јас ви кажувам уште еднашка. Многу е јасно зошто се направи тој процес, јасно беше дека со алтернатива не можеше тоа да се направи. Требаше... Зашто не направивте жртва, ако толку ви беше битна Европската Унија, тој фронт, сигурни гласови за уставот, стабилно мнозинство и така натаму, да се откажете тоа фамозно Министерство за здравство, кое што беше нели клучната пречка во тие преговори? Не, воопшто вистина, значи погрешно сте информирани. Ја не сум погрешно информирани. Да, погрешно сте информирани, јас ви тврдам, не можете да сте поинформирани од мене за алтернатива. Добра, така беше кажано од сите страни. Па значи не сте информирани. Тоа што се случува во алтернатива... Вашите министри погрешно информирале наоколу тогаш. Имате проблем вие? Јас ви кажувам дека кој поинформиран од мене во алтернатива нема. И не се работело за никакво фамазно министерство. Ние сакавме да влеземе во влада достоинствено и сакавме да останеме додека имаме достоинство. Ние не остануваме нигде погазени и без достоинство. Кога се прекрши договорот, не беше битно више кои се министерства, дали ќе има министерства, дали ќе нема министерства. Значи, они направија понуда само за да излеземе ние. Ама и вие имавте еден обид за компромис, да го смените министерот за здравство, да понудите ново решение. Да, имавте да. Обид за компромис, значи се работеше за здравство, меѓу другото. Не, меѓу другото... Така, имавте понуда за нов човек во здравство? Не, немавме понуда, план. Но... Опција, се, како да. Се збореше дека за компромис, се збореше дека некаков проблем е одредено име и презиме кој беше во тоа место. Премиерот јавно го посочи кога се деси да, трагичниот случај. Ако тоа е проблемот, Благо Чилиевски. И он лично Беким Сали кажа дека тоа е никаков проблем, јас можам да заминам. И јас кажав дека можеме да го смениме, ние тоа не се работи за имиња. Работата е за принципи, за принципите. Дека по никоја цена нема, принципиално ние
ние сме го добиле здравство и по никоја цена нема да се откажеме од здравство. Да. Не, не за здравство. Нема да, да останеме во влада погазени и без достоинство. Ако ние немаме никакви... Но политиката е компромис, господине Нарече. Па компромис, ние направиме компромис кога влеговме. Мислите дека ни беше лесно кога влеговме 21-ва. Тоа беше тежок компромис за мене лично, за мојата партија. Бевме исправени пред еден голем предизвик. И да, затоа... Да, се ченджавте за два... За мене да би од опозиција во власт. Платифме висока цена за, за тоа што влеговме ние во таа влада. И сега некој за последна година да го заборави тоа и да не третира како да не постоиме, ние во таква, во такво друштво не седиме. И многу сум горд што нашиот главен орган, Централното собрание, едногласно гласаше за излегување во опозиција. Има една поговорка на македонски јазик, се вели дека фигуративно, без награда, поговорка, се вели дека се закла цел вул, поговорката вели, заради една криминал. Затоа ве обвинува вашиот скорашен, нели, зет, Скендер Раджипи, дека не влезе во влада, дека заради суетата на Бекем Сали, вие сте ја напуштиле. Па не, еве, 10 минути да. Или колку зборуваме за оваа тема, процесот беше тој што го кажав до сега. Значи, нема, дефинитивно не, нема не би беше суетата на Сали. Не, во никој случај, ја не дозволувам, додека јас сум председател на партија, додека јас си го газам, си ја газам мојата суета и моето его, не дозволувам никакво его и суета да надладе или да биде пречка за напредокот на Алтернатива. Ние сме се договориле заедно во партија да да работиме по принципи и за вредници за кои ние веруваме. И тој процес ние го тераме сите заедно. Никогаш немало такви проблеми во партијата, но сега демократија е, секој си кажува што сака и нормално е. Колку сте сигурни во вашите двајца претеници? Хисни Смели се и уште е подпредседател на Собранието. Например. Па ние, јас сум потполно сигурен во сите пратеници, во сите членови на главните органи во партијата. Значи, партијата... Не гледате можност за некој одцепување повторни? Ние тоа бидеќи сме... има и такви информации од власта, дека ќе се обидат дел од претениците. За жал, многу политички партии, наши други опоненти, говореа многу за овој, значи, за нелојалност на пратениците кон партијата. Ние го докажавме тоа. И кога ја донесовме одлуката, и кога гласавме собрание, мислам дека тие дилеми завршија. Сега, на јавност, ако некој сака тоа да го злоупотребува и да интерпретира како сака, нека си интерпретира. Зошто Исмели се и уште е подпредседател? Јас се чувствам многу убаво за тоа што во партијата имаме многу сплотеност. И имаме многу... заедно го водиме овој процес и немаме разлики. Имаме различно мислење за одредени процеси. На крај одлучуваме, мнозинството одлучува и одиме напред. Хусни Исмаили е подпредседател на собранието затоа што за да се разреши Хусни Исмаили е потребна процедура и да се постави друга потребна процедура. За да стане Хусни Исмаили подпредседател на собранието требаше да поминат 10 месеци. А тоа беше дело исто од пакетот за влегување да. Во владата. Затоа мислам дека само заради тоа е пусти да сублимираме, сигурни сте и во Исмели и во Шејн. Да, во сите. Да, да. Колку од функционерите ви останаа во влада и неа испочитува одлуката? Не, нема мене одлука. Дали имате одлив, сакам да кажам, кон ДУИ, кон Алијанса, на делот функционери кои што беа директори и така на. Напротив, Ева, на пример, заменикот за култура си остана заменик за култура. Да. Не, знаеме, тој е човек на друга, на друг пратеник и тоа е договор направено со СДСМ од која влеговме во влада. Значи не е дел од Алтернатива тоа. Едно време беа заскриени така, но не. Па добро, влеговте со четворица официјално, четворица пратеници имавте кога влеговте со СДСМ. Да, така. Да. Работаве што... Сакате да кажете дека немате одлив на функционери, на членство на... Напротив, имаме луѓе кои сега опозицијскиот дел кај албанците, како да кажам, запуштен. И ние сме единствената партија кај албанците која е присутна во сите територии кај што живеат албанците, а
Да, не го омалажуваме беса. Имаат и градоначалници. Да, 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 но они се присутни по во еден дел само од државата, околу Тетово и Желино. И затоа мислам дека многу граѓани кои сакаат промена, сакаат се опозицијски настроени, гледаат сега во алтернатива механизам со кој би се направило напор да се направи промена кај албанците во однос на промена на власт. Господин Гачи, зошто да ви веруваат граѓаните на ова, кога во ноември минатиот со Мицковски, Таравари, Касами и Апасиев, ја уријавте владата, па потоа останавте дел од власта, па потоа излеговте или ве принудија да излизате, па сега сте пак опозиционер, зошто граѓаните да ви веруваат? До кога ќе бидете опозиционер, дека не добиете нова понуда за нови фотели во владата? Многу убаво прашање и благодарам што го поставите ова прашање. Граѓаните, тие што не следат добро, знаат дека сме консеквентни во однос на принципите и вредностите за кои се залагаме. Ама кога ќе стигне понуда, како да, што велите вие, добар договор што сме направиле, окей, ќе преминеме, не е проблем. Не, не е така. Значи, извртувате тези. Ние ќе влезам... Вие рековте дека добар договор сте направили. Да, добар договор за тоа што битна прва цел ни беше Македонија да отвори преговори со Европската Унија. И ние го препознавме моментумот. Но за да влезете во таа влада, нормално ви треба програма и ви треба одговорности и позиции со кои ќе го имплементирате вашиот договор. И затоа јас сум многу горд. Граѓаните треба да знаат дека Алтернатива е принципиелна партија, се обидува да остане принципиелна. Ние во Конгрес и во нашата програма сме кажале дека ние немаме пријателски и непријателски партии. Со сите разговараме и соработуваме врз база на одредени политички цели. Ако во еден политички моментум, сега, например, да се отворат уставните измени, се прифаќа уставниот амандман, и ние, како Алтернатива, би гласале за да се промени уставот. Не ни е битно воопшто кои се другите пратеници и партии кои креваат рака во однос на затоа што ние се обидуваме да ги реализираме нашите цели. Со кого можеме таа цел да ја реализираме? Дали е тоа СДСМ, ВМРО, ДУИ, Алијанса, другите политички партии? За нас не е битно, затоа што сме кажале дека во оваа држава, во ваков политички спектрум и како што е државата организирана вака, не е добро да се ставаат барикади на едни према други, затоа што сме потребни едни на други, а, кога се работи, еве, кога се работи, пример, само, да, да, само да завршам. Добро. Кога се работи, кога се работи за реализирање на битни процеси кои се важни за државата и за граѓаните. И еве се отвора уставот, не го прифатат вашиот амандман. Каде сте вие? Ке видите? Принципијални ќе останеме на тоа што го говориме секогаш. Дека сте за ЕУ, предпоставам. Да, за ЕУ сме, да. Со или без амандман? Ке направиме све да биде со амандман. Нашата битка е да биде со амандман. Дека раскажувавте дека се водела таа нечесна игра, театар, што и да, во тие преговори, имаше многу интересна баш у текот на тие преговори, кога Алтернатива стана, или бидејќи со месеци се зборуваше Алијанса, преговорите со Алијанси и така натаму, и кога влезе во фокусот на преговорите и Алтернатива и вашето протујување за влегувањето на Алијанса во владата, во однос на местата кои што требаше, нели, како што вели Ковачевски, принципиелно сите да се откажат од едно. Ви имавте многу една полнотња, а не полнотња, вечерна средба, интересна со Христијан Мицковски, додека сте и уште бевте дел во владата. Вие по завршувањето на средбата ја потврдивте, замислам телевизија Клан, Мицковски не ја потврди, кажа дека сте се срекавале во ходник, вие потврдивте со тоа дека вие како политичар имате работа да се срекавате со сите политичари, вие парафразирам изјавата за Клан дадена вечерта. Па потоа, мислам дека сега скоро ви слушав исто така една изјава, малку и вие сте сега се сретнавме во ходник. Се обидавте ли да се пазарите, да си ја кренете цената на Илинденска сосредба со Христијан Мицковски во тек на преговор? Не, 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 воопшто. Јас не сум политичар од такви размери и таков профил на политичар. Не разговарам и не ми е пазарењето најсилна страна. Да, ама заради министерство
не, не. Из Лиговта влада. Не е точно. Са, треба добро, да... не заради министр, заради тоа што си се бараше да отстапите една позиција. Па не, не беше нашиот став дека не отстапуваме. Ние баравме да се формира работна група, како што имаат другите партии, СДСМ и Алијанса, сакавме ние да, да формираме работна група која ќе преговара кој дали би можеле ние да, да останеме во таа влада, ама да останеме до договорот. Значи, немаше слух, немаше волја и немаше трпение и да се чека да се формира работна група и во алтернатива. Имаше затоа... многу чисто изјави од вашата партија, вклучувајќи го и генералниот секретар, дека нас не ни гори под ноза, на тие што им гори под ноза, тие нека си дадат позиција. Тоа е исто така една од клучните, потврда за тоа дека таа позициите бе еден од клучниот проблем. За Кирија Ибрејми го, го цитирам. Да, добро е што го цитирате, но... Го парафрасирам, бидејќи точно нема не се, не се сите изјави на сите поединци... А генерален секретар е, вали да знае што збори? Он знае што збори, многу добро е тоа што го кажал, но вие мора да се навратите на, на алтернатива, кога зборувате за алтернатива и влезот или излегувањето на алтернатива, мора да се водите само тоа што ние го кажуваме официјално како политичка партија. Официјално во гостување имаш изјави? Официјални беа изјавите, не беа неофицијални? Е, па таде, да. Официјално е тоа што ќе каже алтернатива преку сообщение... А не генералниот преку... секретар што ќе каже? Токму така, да. Тој лично ставува? Генералниот секретар која настапува лично ставува ви кажува или ставува ви на партијата? Кажува лично ставува... Или кога како ви одговара? Не. Он е посебна личност, он е, не е само ама, во својот живот. Ама таа е патеката на партијата, господин Накаши, не може да раскажува ставови кои што не се во патеката не, на партијата. Така е. Ние не ги третираме луѓето како политички, како да кажам, како зон политикон. Значи, генералниот секретар може да излезе на телевизија и да каже ние... Тој е... ке останеме во владата. Генералниот и секретар, тоа не е подпредседателите на нашата партија. Мислам сега го конкретно зборувам, да, бидејќи... Те молам да, да завршаме една реченица. Извинете. Се ми упаѓаш. Нашите експоненти на, на нашата политичка партија, освен што се високи членови на политичката партија Алтернатива, тие се и интелектуалци кои имат своји професии, свој дигнитет, своје мислење. И кога они настапуваат во јавност, тоа е... и дел од тоа што они го носат со себе си и своји убедувања, но и тоа што Алтернатива го, го кажува. Така треба да ги сфаќате, изјавите на високите експоненти. Но кога една политичка партија излегува, како што денес, еве, портпаролот излегол и дал изјава, официјална, тоа е, само тогаш може да се водите официјално од Алтернатива. Значи, вие не се согласувате со ставот на генералниот секретар дека тие, тоа време дадена, то изјава, дека тие на кој што им гори под нозе, тие треба да отстапат министерства, не ние. Така требало да биде. Се согласувате ли не се согласувате? Да, се согласувам. Да. Значи, не настапува лично туку како генерален секретар настапува. Ја ви кажувам дека тоа не бил официјален став и не, не сме градили ние односи со СДСМ во однос на тој став. Но е политичка вистина. Е, вистина е дека проблемот влегувањето на Алијанса и ова рашомонијада што се случи во политичката сцена заради ништо, се случи заради закрепнување на раните внатре, внатре во Дуи и точка. И затоа што нашиот генерален секретар има политички слух и ум тоа да го препозна и го кажал тоа дека ако е проблемот кај Дуи, Дуи треба да си го реши проблемот. И вие рековте точка... оваа емисија дека Алијанса немаше да влезе во владата со два министри. Значи, истото. Ама, рековте на почетокот. Да, не, имам запишено. Да, не, реков. Реков. Да се вратиме на Мицковски. Имаше средба или немаше средба? Зошто, не го сфаќам ова, треба да сфатите дека една политичка партија влегува или излегува од влада. Заради, особено, јас се зборам за Алтернатива. Заради својата програма кажува. Која сака да ја донесе, работата што сака да ја заврши и позициите која она ги добива како гаранција за спроведување на својата програма. Точка. И не можете вие да, да кажете дека Алтернатива е дел од влада, ама ништо да не, да не бидете представени. Јас не го реков тоа така. Е па, ова се злоупотребува во јавност. Јас само како да сакате да кажете... Дали... Не, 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 немојте ме толкова.
Ја само прашав дали местата беа клучната. Не беа клучни. Министерските. Клучно беше зошто не отстапивте тогаш? Раскинување од договорот. Немаме никакви гаранции дека сада само ќе продолжи да го почитува договорот што сме го постигнале на година порано. Дали... Додека цела година имаше проблеми и ние се обидувавме да најдеме начин да веруваме дека има уште енергија и можеме да веруваме, има уште мала врата низ која се обидуваме да го зачуваме односот и вербата дека тој договор што сме го постигнали ќе се почитува, дојде време кога ни беше кажано дека тој договор не више не ни значи ништо, испогазене, испокршене, и алтернатива више немаше место таму што да бара. Ама дека ви Јасно влада, не кажува... Немој више да ми спомнаш, 10-ти пат ме прашуваш за министрите. Јасно ли е ова? Дали е јасно? Студине, гаши граѓани, дека ви да дали е јасно. Јас, што ке ме прашам, тоа е моја работа. А и моја работа е што ке одговорам. Апсолутно. Да. За Мицковски средба беше во ходник, така на разминување или се видовте? Да, чу? Да. Беше во разминување. Застанавте, направивте, да. Мојавет нешто? Кратко, да. Ве праша до кај се преговориве или? Не. Видете, јас имам коректни односи со сите политички партии во државата, со сите. Не ме прашам, бидејќи вечерта рековте се видовме, во потоа рековте во денеска, и денеска не значи тоа дека сум јас во опозиција и немам никакви односи со лидерите или пратениците кои се од власта. Јас ги почитувам повеќе од нив, имам добри релации. Се гледате треба... Стоковачевски, дигресија на ова. Се гледате Стоковачевски, не сме се видели, од кога зашто? Не сме се видели, но немам проблем да се видам. Значи, кога да има потреба за алтернатива, за разминување на мислење, за процес на уставните измени, ние мора да седнеме да разговараме. Не сме противници, не се бориме едни против други. Во еден одреден моментум, они го направиле тоа што го направиле, го кажав, и ние го направивме тоа што мислевме дека е достоинствено и честно за нас. И тоа е тоа. Пауза за реклами. Продолжуваме со разговорот со лидерот на Алтернатива, Африм Гаши, вечерва во 24 анализа. Господине Гаши, кажете со Мицко сте се сретнале во ходник. Дали сте имале средба од кога сте во официална опозиција? Во однос за некоја идна соработка и така натаму? Види, имаме комуникација со сите. Јас моја работа е да се комуницирам со сите, во меѓувреме не сме имале. Ние, ако сте не пратиле, веднаш по излегувањето во опозиција се вративме на терен со нашите гласачи, имавме неколку средби, митинзи. И митинзи имавме и значи работиме со нашите структури, се спремаме за пролетната офанзива. Предпоставам за избор. Да, нормално. А како ќе настапите на избор? Самостојно? Па сите можности се отворени. Прво, ние треба да се подготвиме, да бидеме силни, за да можеме сами да настапиме. Ако не сте толку силни за да можете сами да настапите, немате и политички капитал да соработувате. Така да ќе видиме. Значи, прво е битна алтернатива да се врати во своите, кај своите поверни гласачи кои се опозицијски настроени и кои за во одреден момент кога станавме дел од владата не читаа како да сме напуштиле таа агенда, ние влековме заради тие. Ама многу не бевте гласни додека бевте во владата во однос на оваа агенда. Никако американците велат go by the flu, односно со текот на владините одлуки. Не, затоа што дека слушнавме за вашите проблеми во владата од кога излеговте. Да, ние сме партија и луѓе кои кога сте во куќата не ги изнесувате проблемите надвор, од куќата се обидувате да ги решавате внатре. И мислам дека треба, кога сте внатре во некој процес, и не е честно да се напаѓа владата во која вие и вие седите. Иако со многу помал дел ние бевме дел од влада, проблеми имаше и има во секоја влада, тоа е нормално, и помеѓу партиите, самите партија, да не збориме за коалицијски односи. Така да, сите можности се отворени, алтернатива е
партија која е посакувана за соработка и од другите политички партии. Јас многу сум горд за тоа. Ми беше многу битно како председател на партија да водам партија која ќе биде отворена кон сите и да соработува врз однос на принципи и одредени политички цели кои се за доброто на граѓаните, а не заради политичко профитерство или тесен партиски интерес само на партијата и некој тесно раководство и такви групни интереси. Се отвори една дебата во јавноста по вашето интервју за Алсат, каде што не исклучивте никоја можност за евентуално понатамошно несоработка, дури припојување, односно враќање на старо помеѓу Алтернатива и БСМ, барам така беше сватено. Ка сами ви порача дека структурите на Алтернатива се добро дојдени во БСМ, ако нивниот понатамошен интерес е да се направи политичка ротација во албанскиот политички табор, што подразбира конечно дојде оди во опозиција, тогаш тие се добро дојдени да седнеме и да го продолжиме проектот таму каде што застана, кога се предпоставаме раздвоивте. Дали Алтернатива би се припоила на БСМ? Не, во никој случај. Алтернатива има свој политички животен тек, е формирана како што е формирана, има на своја програма, свој конгрес, свои органи, има свое наследство во оваа политичка сцена и ние сме горди на нашето политичко наследство, ќе се обидуваме, додека можеме оваа партија да остане ваква каква што е, автентична, еден ден да стане прва политичка партија како албанците, а во иднина не знам како тоа би изгледало, но за мене многу е битно концептот за кој ние се залагаме да остане во рамките на една политичка партија која верува во овие вредности. Дали доколку дојде, ја не гледам во други партии дека може да се спои нешто со Алтернатива. Дали доколку дојде, која би дошло до таква опција, вие би останали понатаму дел од политиката? Алтернатива да се припои во ВСМ? Не. Јас мислам дека јас ќе бидам во политиката додека можам да бидам во една политичка партија која се залага за овие вредности за кои се залагаме. Ако во иднина некој ја преземе партијата, некој друг, и фала Богу, ќе треба после мене да дојде некој и се обидува, јас би сакала биде некој подобар од мене, се залагам. Гледате насловник? Па да, како не. Имаме многу одлична младина. Во неколку луѓе гледам голем потенцијал кој би можеле многу подобро од мене да водат партија. Веќе во политичките кругови, не, бидејќи изборите се на прагот, дали ќе бидат редовни, како што вели власта, ќе бидат најверојатно редовни, дали ќе бидат на пролет заедно со председателските или понатаму, така натаму, се зборува, партиите се сите растрчани на тиран со своите гласачи и така натаму. Веќе во политичките кругови на голема се зборува за некоја, затоа ве прашав дали самостојно биделе на избори, за некоја можна соработка, коалиција, како и да е, Алтернатива, БСМ и дел од огнените, односно огнената група. Дали тоа е во игра? Па не, дали се работи на тоа? Да, не е исклучено. Не е исклучено. Значи, ова повеќе е како асоциација на нашето поставување во однос на владата. Значи, денес, кај во албанскиот блок, се овие субјекти кои ги спомнавте, политички субјекти во опозиција, и е нормално луѓето да гледаат дали би можело да има некакво спојување. До тој процес дали би можело да дојде или не, треба многу време да оди, да седнеме, да разговараме, да видиме кој за што се залага. Не е лесен процес тоа, но не е затворена и опцијата да се разговара и со другите политички партии. Со ВМРО за помене? Однос на што? Некој заеднички настап пред изборен. Мислам дека се уште не е време за такви предизборни коалиции, и ако во иднина мислам дека би се работувале со ВМРО-ДПМ на евентуално постизборни? Доколку не победите, вие победат, тие и така. Ние ќе направиме политичка програма со која ќе настапиме на изборите. За нас една од целите, сега како држава сме исправени со тој предизвик. Ни требаат уставни измени за да ги отвориме поглавијата. Ма и да ги условуваат? Не условуваме. Значи, за нас е многу битно во каква влада би оделе. Таа влада кај би оделе? Кај би одела? Ја не би сакал да влезам, да се возам со некој воз
кој ме носи во спротивна насока. Значи, многу е битно да се договориме за стратешките цели, еве, формално, каде ќе ја носиме. Оваа држава сите се за ЕУ и за НАТО, освен Ливица, апропо НАТО. Епа, ако, ако има такви гаранции, зашто да не? Значи, затоа ви кажав, ние никога не исклучуваме од нашата соработка, но ќе соработуваме врз, односно, во основа на тие принципи. Да. Сега, за редните избори, многу ќе биде битно партиите да се изјаснат во однос на уставните измени или европската перспектива. Според вашиот план, уставни измени по избори или избори по уставни измени? Колку е реално, како реално може побрзо да се стигне до двотретинско мнозинство? Јас би посакал да имаме прво уставен амандман за корупција, после да се изгласат уставните измени и во ноември да не чекаме, да ги, кога ќе заврши скринингот, да почнеме веднаш... И потоа да се одни избори, според да, това. Да, но... Не сте за сега избори, како што бара Мицковски, одме избори, па после да збориме за устава. Реално, реално тоа не е возможно заради ВМРО. Иначе и мене повеќе би ми одговарало сега да има избори и наредната влада да, да се направи јуни, например, за да можеме тој, да го стигнеме процесот. Мене ми е битно да не чекаме воопшто. Значи, во ноември, кога ќе заврши скринингот, веднаш да ги отвориме кластерите. Тоа ми е битно. Дали... Не е битно дали едното или другото. Со огнините би сработувала само доколку излезат од ДУИ, како што е опција за Билалка сам или вака некоја унеса сега во некоја лимба ситуација, фракција во ДУИ нешто? Не, не, јасно е дека ние во однос на огнените, они треба да се изјаснат самите. Ние не сакаме да правиме притисок што они ќе решат, што ќе прават. Не сакам тоа да се гледа ни тука и ДУИ, ни тука и НИФ како наше мешање во нивните односи. Ќе чекате да си ја завршат они сами работата? Да, кога ќе си за завршат работата, ако они се постават опозицијски, тогаш или формираат партија, здружен, организација, не знам како ќе се организираат, тогаш мислам дека можеме да, да соработуваме. Господине Гаши, дали во Струмица на ручек со Зорен Заев заговаравте пуч на владата на Димитар Ковачевски? Не сум човек на, на пучеви, не разговараме со, со никого за такви работи. Сепак беше, предизвика многу внимание таа фотографија, која што многу интересно вашиот сопартијец до скорешен. Па не, јас прво треба да сватите едно нешто. Кога една средба е јавно во некој ресторан, во центар на еден град, јасно ви е дека нема, нема ништо зад кулисно или нешто што се крие. Значи, ја имам добра комуникација со, со луѓе во кои сум соработувал во политиката и моите релации политички ги чувам и ги негувам и заради човечките односи, а и заради политички. А зашто зборувавте со Заев за времето? За повеќе работи во политиката, како он ги гледа процесите, како јас ги гледам, што гледаме, како би можело да, да има уставни измени, како може он да помогне, како можеме ние да помогнеме и така натаму. Рековте дека имате информации дека делот с луѓето во СДСМ само била дека наставот дека ова не е фер, дека да, треба се почитува, имаш информации дали Заев е еден од тие луѓе? Па мислам дека Заев не е делот од органите во кои добро, се разговара. Добро, не е било кој во СДСМ сега. Па не знам. Имавте ли поддршка не... Заев? За... Не, јас сум кажал, јас ги сметам, јас ги сметам, значи изјавите кои кои се кажуваат официјално во некој политички орган. Значи да бил Зоран Заев во дел на централниот одбор или како се вика во СДСМ и да го искажал својот став, тогаш би кажал дека да и од него принципиелно во нашите разговори Заев ми прифати дека ова е кршење на договорот, на тоа што сме ние сме договориле, но факто, сега кога... Факто тој го подпиша се. Да. Ковачевски беше присутен таму, кој наблюдуваш, предпоставувам, да. Меѓу тоа мислам дека тоа не е добро за... Накрајот одинот не е на Ковачевски. Не е добро за, за, за наследството во една партија, еден председател на партија нешто да говара, другиот да не го почитува, тоа заради нив, но секој во оваа држава и во животот си ја платиа цената на своите постапки. Мене ми е битно и лично и како председателна партија да бидеме што по-коректни со нашите гласачи, со граѓаните, да, да направиме нешто што
ќе ја вратиме надежта во оваа држава. Прифатлива ли ви е идејата на заев за широка влада помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ со една албанска партија која што не мора да биде дуј? Во однос на уставните измени и евроинтеграциите? Мислам дека не е идеја која се тркала или е вредна за разговор. Мислам дека не е прифатена од... Има лично ве прашам како политичар, како дел од општеството. Дали вас лично ви е прифатлива таа идеја? Не, јас мислам дека ни треба една широка влада, кога и да е, од повеќето политички партии, без разлика дали едната или другата, ние треба да седнеме во една влада, да се договориме за 4, 5, 6 години, да ги решиме главните проблеми на граѓаните. Затоа што во оваа битка помеѓу нас најмногу трпат граѓаните. Зборуваме за широка влада со сите парламентарни партии, представници на парламентарни. Да, мислам дека со сите ни треба 4, 5, 6 години да направиме листинг на работите кои ни треба. Подигнување на плати, животен стандард, влегување во ЕУ, уставни измени, политичка корупција, правда, правосудство, владење на право, особено економија и зачување на младите тука, инфраструктура. Ако ги направиме една листа од 10 работи и се договориме дека овие работи ги направиме за 5 години, тогаш алтернатива, еве, ви тврдам, дека и би помогнала, и би гласала и не сака ништо да земе, никакво министерство во таа влада. Без услови, вие. Без услови, да. А само кусто бидејќи веќе го пробивме терминот, како на Скендер Реджепизит му успеа тоа фамозно писмо да го договори со Ковачевски, што беше дел од програмата за тие така наречени монтирани случаи за неколку дена, а вас не ви успеа за цела година? Мислам дека интервјуто ни беше многу добро, не би сакал на крај да ја расипеме. Не сакате да го коментирате Реджеп, предпоставувам? Не, мислам, не вреди. Тоа писмо е наше, ние сме го напишали, тоа авторско дело наше на партијата и затоа... Да, ма заидвили дека ја подржа владата токму заради тоа писмо? Не ми е битно кој што кажува. Мене ми е битно што правиме ние и како ние се односуваме према другите. Кој што кажува во однос на нашите работи е нивна одговорност. Уште еднаш за крај, да или не, ќе го подржите ли уставот доколку не ви влезе амандманот? Ќе го подржиме уставот заедно со амандманот. Ќе биде одлично тоа за сите граѓани и за државата. Ќе видиме. Следува интересен политички процес во државата. Ви благодарам што бевте дел од 24. Благодарам на вас. Почитувани, ви благодарам на вниманието.